mladi za mlade. Od mladi za mlade. Почитувани слушатели, слушате Пила радио на фреквенција 96,8 МГц. Денес гостин во нашето студио е Стефан Благодушовски, познати по името Благодуша на својот YouTube канал. Он неодамна и репортер за Отворена телевизија Прилеп. Добре дојде во нашето студио, како си? Добар ден, пред се да ви се заблагодарам на поканата. Поздрав за сите ваши слушатели, одлични сум и ви како сте? Супер, благодарам. Представи ни се накратко. Вах, накратко, јас сум Стефан Благодушовски, повеќето ме знаат како, не повеќето, скоро 90% од популацијата која ме гледа, ме знае по името на мојот YouTube канал Благодуша. Како што кажи ти самиот, јас сум јутубер, ставам видеа на YouTube, од неодамна сум ТВ репортер на Отворена телевизија во Прилеп. Така. Исто така создавам и музика. Така. За поголемиот дел од слушателите, можеш ли да објасниш што е YouTube и што значи да се биде јутјубер? Јутјубер, значи, моментално во нашата земја имаме много јутјубери, за разлика од времето кога јас почнав. Значи, јутјубер значи да се биде, да ставаш виден на YouTube. Едноставно, секој кој става виден на YouTube денес се нарекува јутјубер, без разлика дали има поголем или помал број на сабскрајбери. Така, а самата платформа? Самата платформа, баш како што кажав, самата платформа, секој што става YouTube на таа платформа го прави човекот да биде јутјубер. Така, така. Колку време се занимаваш со ова? Кога започна? Па, започна претходно имав друг канал пред овој кој се викаше Супер Стево. Добро. Поради некои причини заборавав и лозинки и тик. Се случува, да. Се случува, значи. Пред 5 години го започнав тој канал, потоа еве веќе четврта година терам нови канал Благодуша, канал кој смени се можам да кажам слободно. Така. Како дојде и ти да станеш дел од оваа платформа? Што е тоа што се случи за баш и ти да станеш дел од сето ова? Па како и многу други, како и многу други, јас гледајќи други јутубери, баш и кога почнав, јас не бевме многу, значи искрено бевме некои десетини што се браја на прст. Така. Баш гледајќи ги нив, јас така започнав, стапив во контакт со нив, веќе го имав талентот за тоа, некои работи ми беа познати од секторот на едит, на снимање и гледајќи ги нив, така добив некоја мотивација да започнам јас да снимам. Супер. Забележуваме дека се повеќе млади тинејџери посегнуваат по оваа видеоплатформа и започнуваат, се занимаваат со YouTube како нивна целовремена работа, за некој може да се рече и хоби. Според тебе, што е тоа што ги привлекува? Па видете, тоа што ги привлекува е тоа што едноставно баш ние, на нивна возраст, што сме младите, ја создаваме таа содржина која е интересна за нив. Едноставно ние лично знаеме дека содржината што ќе ја аплаудираме, да кажам, е интересна за нив. Знаеме што ги интересира, едноставно тоа ги привлекува. Така. Бројот на твоите сабскрајбери, односно предплатници на твојот канал, во моментот изнесува нешто повеќе од 4500. Ова бројка не е за подценување и тоа воопшто, нели? Да, не е за подценување, вака се, а може би во рок од 5 години да остварите, еве да речем 4 години на овој канал, да остварите 4500 сабскрајбери, може би за некој стварно не се ништо, но за мене се навистина многу. Па поради причина што едноставно тие 4500 сум ги освоил сам без никаков буст од други јутубери или без никакво помагање. Некој едноставно со своја мака, така да не се воопшто малце. А и ако ги замислите 4500 луѓе пред вас во една сала, да, се стварно навистина така да не се подценува. Да. Една од најголемите предности во оваа работа, јас би ја нарекол, е тоа што вие јутјуберите добивате шанса да се запознавате со вашите фанови, но не само вие, туку и тие да се запознаат со вас, да направат некое селфи, да ве прашаат она што ги интересира преку митапи. Колку и каде имаш митапи направено до сега? Имам учествувано, значи, на многу митапи од во Скопје, во Битола, во Прилеп митапи, во Кавадарци, многу други градови. А лично јас митапи кои сум ги организирал, сум организирал во Прилеп, значи лично јас да соберам јутубери, во Прилеп и во Ресен. Тоа значи дека твои колеги присуствувале, да, на истите? Да, така. Така. Кој од сите овие ти има оставено најголем впечаток? Па најголем впечаток можам да кажам дека ми има оставено последниот митап во Ресен, поради причина што едноставно се случи нешто невозможно, каде што седевме во кафичот пред да започне самиот митап. Така. Значи децата не видуе во кафичот во Ресен. Влегоја внатре и моравме да видиме едноставно, јас ги разбирам, значи го разбирам персоналот, моравме да видиме и сврлени, пошто децата почнаа да им прават проблем, значи дојде тука преку 50 деца, замислете, да, негуват во кафичот. Значи затоа и едноставно се скоро гушва и не е пријатно за останатите гости што. Точно така. Так. Огромна поддршка од публиката, затоа ми е некако тој митап најомилен. Така. Ќе напоменеме дека се занимаваш и со музика. Каква музика слушаш? Ова е малку интересно прашање поради причина што јас слушам баш секаква музика, значи слушам од балади, од поп, од рок, рап, хип-хоп, значи буквално се што е добро се слушам. Така. А која е музиката ти што ја создаваш? Музиката е што ја создавам е, ете можам да кажам некој свој стил на музика што го нема на никој место, мешано од поп со хип-хоп.
така да таков некаков стил кој можам да го наречам слободно свој стил, што го нема на друго место. Така, не, некој баш посебен, да, точно одреден жар. Така. Дали тие номери што ти ги објавуваш се објавуваат само како аудио номери или се добиваат свое музичко видео што слободно можеме да го наречеме спот? Па видете, имаше и аудио номери. Значи како само аудио номери песни, но имаме и со спот, значи повеќето песни ми се со свој видео запис, како што кажате, со спот. Повеќето се трудам колку што може повеќе да направиме со спот. Така, ти помага некој околу сето тоа или сето тоа, да, сам го работиш? Значи пред се имам поздрав до моите домашни, да кажам, до родителите, пред се имам огромна поддршка од нив, после тоа и од моите колеги исто така јутубери, како што се Lord of Hills, Bambo и Zik, да кажам, човекот кој поради почнав јас да снимам. Така. Еве еден огромен поздрав до сите нив. Која е твојата најнова музичка номера? Мојата најнова музичка номера се состои од малку повеќе хип-хоп, се вика Јас сум Благодуша, е неодамна пуштена пред една недела на YouTube ја има. Така? Одлично пройде песната, се вика Јас сум Благодуша, како што кажав, и една, да кажам, некој вид на дистрака, некој вид на одговор на некој луѓе. Нешто сосем ново што до сега може би го немаш испробано, така? Секогаш постојат позитивни и негативни критики. Дали фановите ја сакаат твојата музика? Па да, јас сум навистина изненаден што откако почнав, значи првата песна што ја направив исто беше во вид на хип-хоп, но она е хумористичен хип-хоп. Па поради таа причина јас бев изненаден колку добивам поддршка на песните, тие лайкови, тие прегледи, значи можам слободно да кажам дека еден од најгледаните видеа ми се и песните. Така да сум стварно изненаден колкава поддршка добивам на песните и колку луѓето ми ги сакаат. Секогаш како што кажав, дека има такви негативни коментари, причината е само што ние треба да се научиме да се носиме со тие хейт коментари. Така, доста е важна поддршката што ја добиваш. Исто така, имаш ли некои планови за промена на жанрот на музиката твоја? Па не, искрено не, јас сум решен до самиот крај да си го терам мојот жанр на музика, како што кажа, мешан од поп со хип-хоп за сега. Правам исто така и кавери на поп песни, може би некогаш и на народни песни кавери, значи слушам се како што кажав и пејам се. Али стрикно сум за овој мој жанр, како што кажав. Така. Драги слушатели, ние одиме малку со музика, а разговорот го продолжуваме еднаш после тоа. Уживајте. Од млади за млади. Ние сега ќе продолжиме со нашиот разговор. За слушателите кои што покасно се приклучија, ќе напоменеме дека денес гостин е Стефан Благодушовски, јутјубер, репортер, а и пејач. Еве едно доста интересно прашање. Дали се гледаш себе си во јутјуб професијата или работата за околу, да речеме, 5 години? Да, можам да кажам слободно дека се гледам. Да ме прашавте пред 3 години за нешто, не би го рекол истото, но сега можам да кажам слободно дека се гледам за 5 години. Ете, едноставно се исплаќа, веќе нешто тој да го работиш, значи ако се посветиш на него, се исплаќа да го работиш, така да зошто да не се гледам. Да. Така. Нешто претходно што не напоменавме е тоа, колкав е процесот за правење на една песна? За правење на една песна процесот е пред се најважно да имате самата идеја, да си направите приказ, значи кога правите песната во самата глава, да кажам, да имате замислено каква песна сакате да направите, што сакате да има таа песна. Како што кажа, пред се идејата, потоа да го најдите самиот бит, да го купите битот. Сега нормално се служат денес луѓето и со крадени на битови, тоа не е ништо ни лошо, доколку се работи за песна од која не се вади профит. Така да пред се исто така важно битот да се најди, потоа да се напише еден текст, да се сними аудиото, значи сите аудиогласовни файлови, како терци, како главен мейн вокал, ниски, високи терци, како што кажав, потоа да се измиксе нештото. Доколку сакате спот да се направи, да се мастерне пред тоа, значи самата песна гласна тивка како треба да изгледа, зависи од самиот бит, зависи од самиот бас, зависи од тоа како вие пеете песната, да се направи спот доколку сакате да се сними, како што кажа потоа, и да се едитира тоа самото видео и да се аплодира, да кажем, на YouTube песната. Така, можеш ли вака за слушателите да напоменеш што опрема користиш ти? Кога почнав, ова е доста интересно прашање, затоа што сакам да кажам дека кога почнав не треба некоја опрема за да почнете да снимате. Јас кога почнав со телефон, да кажам, од 200 евра да снимам Samsung Galaxy S2 Plus. Сталка за самиот телефон ми беше измеѓу две далинска. И така почнав да снимам баш тие скетчеви кои денеска се најгледани, мои најгледани видеа уште пред 4 години. Така почнав, а баш ден денеска, па ете напредувам, како што кажав, имам професионален микрофон на Rode NT1. Имам Nikon D3300 камера и, да кажам, доста таква опрема, лаптоп, компјутер за едитирање
пошто моментално напредувам, правам многу позахтевни видеа, да кажам, и ми треба некоја подобра опрема. Но како што кажав, да се почне на YouTube, не е потребна некоја опрема да имате. Да ги надоградиш сите овие твои вештини, кога станува збор за едитирање, снимање и сето тоа, што беше клучно? Па, клучно беше да слушам совети од некои кои имаат повеќе искуство во тој сектор, како што кажавте, во едит, во глума. Најважно е да слушате совети, да гледате исто така видео. Јас многу научив од гледање на самите видео, да кажам странски, ки ги наречам колеги на YouTube. Значи да гледате видео од некои кои го имаат направено нештото пред вас, што знаат повеќе од вас. Најмногу научив од тоа, значи од гледање на видео. Содржински, освен музика, што друго објавуваш на твојот канал? Па мојот канал, можам да кажам стопно дека 95% се содржи од хумористика, значи најмногу скетчеви. Скоро почнав со реакции на песни на други јутубери, модерни челенджи како што се што попрво би, дали некогаш би, кис мери кил и слични челенджи кои им се добро познати на денешните млади луѓе. Песни како што кажавме, хумористика најмногу, и почнав скоро и со спортски сериал кој поради некои компликации не го продолжив, но се надеваме во иднина. Исто така да напоменам и дека еден од најгледаните сериали ми се сериалите со грипки, кои што сум единствен што ги прави во Македонија. Така. Ќе се префрлиме малку кон фазите при едитирањето, почеток снимањето на едно видео. Кои се сите тие фази? Можеш ли вака накратко да објаснеш за слушателите, а и општо за едните тинеџери кои што би сакале да постанат дел од оваа платформа? Видете, процедурата за да направите едно видео не е нешто претешко како што кажав, значи за се, за што и да правите, најважно е пред се да имате идејата во самата глава. Некои јутубери прават и сценарио, некои не. Јас зависи кога како. Значи има видеа кои што сум ги снимал без да направам некакво сценарио, што ми дошло однака директно ван тек што ви рекол. Но за повеќето видеа правам сценарио, како што кажав, треба да се направи сценарио за видеото да изгледа добро, да знаете што, каде, кадрите, кој како. Да се сними видеото со камера баш по сценариото и да се едитира. Тоа е процедурата. Од сите овие фази ти што ги наброја, сметаш ли дека постои некое што е најтешка, односно најмногу одзема временски, а и општо треба умствено посветување? Па не би рекол баш, поради причина што секоја фаза од овие си има своја тежина. Значи снимањето си има своја тежина како едитирањето. Ако веќе гледаме логички, да, едитирањето, доколку сакате да направите добро видео, може да потрошите и повеќе од 6 часа на видео да едитирате. Едно видео, значи зборувам за едно видео да го едитирате. Доколку сакате да изгледа добро видеото, нормално може да се направи видео со 120 минути, тоа сето зависи, како што кажам, исто е со снимањето, може да биде од 2 кадри, може да биде и од 20 кадри, што исто си има своја тежина и свој временски период. Така да не би рекол дека некоја фаза посебно има одзема најмногу време, има своја тежина, пошто сите си имаат фази своја тежина. Така. Еве додека траја и нашиот разговор, ќе напоменеме дека тука од нашето студио за утрешната представа Пинокио во Народниот театар Војдон Чернодрински ќе доделиме 2 карти. Се што треба да направите е да се јавите во програма на телефонскиот број 077-564-555 и да одговорите точно на прашањето кој е творецот на Пинокио. Ве очекуваме. Исто така, ќе може да ни пишете приватно во порака на нашата Facebook страна Радио Пила 96.8 FM, како и на Од млади за млади. Приближуваме кон самиот крај на нашиот разговор. Како што напоменаме, ти си еден од првите кои се појавија на македонската YouTube сцена. И имаш ли некој совет, посебно за младите слушатели, кои би сакале да станат дел? Па, да се придружат, да бидат не како тебе, но да бидат јутубери? Видите, најважно за да бидете јутубери, како што кажав, да имате самата идеја, да верувате во самите себе, да едноставно не се откажувате, пошто многу е нормално, како и во секоја работа, така и во јутуберството, но можам да кажам словно дека во јутуберството се соочувате со најголем хейт. Колку ви нешто да направите добро, ќе се најде некој што секогаш постои некој. Така, што ќе ви искате. Така да едноставно совет за младите кои сакаат да постанат јутубери, да веруваат во самите себе, да не се откажуваат поради никаков хейт, пошто сите сни почнале со лоши видеа, па сни се надоградиле во добри видеа. Никој не се роди учен, како што велат постарите, така да верувајте во самите себе, не се откажувајте поради никаков хейт и продолжете со работа. Тоа е сепак на нешто што најмногу треба да се внимава. Так, благодарам за одржаниот разговор, што присуствуваше тука во нашето студио. Се надевам дека ти беше пријатно и се слушаме во наредната емисија. Ви благодарам и вас на поканата што бев тука, баш ми беше мило, па се надевам дека некогаш ќе се дружиме повторно. Благодарам. Тоа е. Следевте емисијата Од млади за млади на Радио Пила 96.8 FM, продукција Радио Пила.
Техничка реализација Димитар Алексовски. Не снимам джабе, снимам за публиката која што поддршка ми даде, но више и керчиња бројме секој ден.